Здраво, се вклучно повторно зборувам за една тема поврзана со денешниот датум, 16 октомври, тоа е Светскиот ден на храната. Знаеме дека храната е од големо значење за здравјето на луѓето, на секој еден од нас. Не само на луѓето, туку на секој еден жив организам. Без храна нема живот, но важно е и храната да е правилна, исправна, правилна, односно да си има посебен режим на исхрана. Дневно, нели, се потребни три оброка, појадок, ручек и вечера. Важно е, нели, да не се отстапува многу од времето, односно да се јаде секој ден отприлика во исто време, да се јаде разновидна храна, да се внимава на составот на исхраната, да се внесуваат колку што е можно повеќе витамини, минерали, да и белковини, зашто секоја храна, колку да е вкусна, знае да биде некогаш и опасна по здравјето на човекот, доколку се внесува во неумерени количини. Некои стари Грци викале дека умереноста треба да биде приоритет, умереноста пред се. И покрај фактот дека човекот е Homo sapiens, сепак имаме случаеви кога домашни животни јадат умерено, за разлика од некои луѓе кои не внимаваат, па јадат повеќе од потребното. А потоа доаѓа до непосакувани здравствени состојби. Треба да се слушаат советите од лекарите, да не испадне од нагло јадење па диета и обратно од диета на нагло јадење, посебно кога има празници. Се внимава на исхраната, не смее да се еден вид храна често се употребува, да се внимава посебно на тешка, тврда храна. Се внимава колку се става благо, солено, луто, кисело и слично, за да се води здрав живот. До нареден пат, поздрав!